Крадците не мирувале ниту за Велигден. Вкупно 16 тешки кражби само во СВР Скопје се пријавени за време на продолжениот велигденски викенд, од кои пет се случиле во станбени објекти, велат од МВР за Канал 5. Во пресрет на првомајските празници кои дел од граѓаните би можеле да ги спојат со викендот, поранешниот началник Љубомир Ѓурчевски вели дека покрај потребата од засилени полициски патроли, потребно е и граѓаните да преземат превентивни мерки за заштита од кражби. Вториот момент е граѓаните да едуцираат, да известат некои повозрасни роднини, пријатели на кои што имаат одредена доверба, да во одреден период во денот влезат во станот, го отворат станот, се со цел, нели, маркерите на криминалците да се убедат дека во тој стан, значи, се присутни луѓето, полицијата да биде поприсутна на терен, повидлива. Ѓурчевски вели и дека важно е граѓаните да ги сокријат вредните предмети кои ги имаат во своите домови или да ги депонираат во сефови во банките, дополнително и да внимаваат како го оставаат својот дом пред да заминат на некое патување. Она најбитното, граѓаните да ги понесат со себе, да не оставаат дома вредносни предмети, злато, златен накит и така натака, доколку се разбира, доколку може да го тргнат, да го изнесат или да си закупат сефови во банките и да ги депонираат таму за одреден временски период додека се надвор од станот. Оставањето на светло, запалено светло, е еден применлив метод кој што го применуваат граѓаните, но треба да се внимава да не дојде, нели, согласно инсталацијата да не се предизвикат па некои други несакани последици. Од МВР пак велат дека во континуитет спроведуваат превентивни активности преку организација на едукативни кампањи и средби со граѓани и организации со цел намалување на кривичните дела.